Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја одржа деветата редовна крводарителска акција, што се организира секој последен четврток од месецот во просториите на Црвен крст Кочани. На денешната акција крв дарува над 30 крводарители, а со тоа истата оценета како успешна. Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја реализира 13-тата акција по ред, која е предвидена согласно годишниот план за крводарување и е редовна секој последен четврток во просториите на Општинскиот Црвен крст. Акцијата се спроведува со поддршка на екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Штип и доктор од Службата за трансфузиона медицина од Кочани. Во текот на календарската година, Општинската организација, согласно годишниот план за крводарување, има предвидено 19 крводарителски акции, 12 редовни во просториите на Црвениот крст во Кочани, три во соработка со Одделението за внатрешни работи во Кочани, две младински крводарителски акции, како и крводарителски акции со компании од приватниот сектор. Ја користиме приликата да се заблагодариме на сите крводарители кои денеска учествуваа во акцијата, кои даруваа крв и кои придонесоа за обезбедување на доволно количество на крв и крвни резерви. Од Општинската организација на Црвен крст Кочани редовно организираат крводарителски акции со кои помагаат онаму каде што е најпотребно. Крводарителските акции се спроведуваат во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Штип.